Градоначалниците од Источно-планскиот регион на редовната седница, чиј домаќин беше општина Македонска Каменица, разгледуваа неколку точки од инфраструктурен карактер, а најголемо внимание беше посветено на грантот што е наменет за зачувување на природната средина. Финансиската поддршка се однесува за сите општини по течението на реката Брегалница, а ќе се доделува на конкурентна основа. Овој грант е некаде од 200.000 швајцарски франци, меѓутоа ќе биде доделен на конкурентна основа за изградба на еден инфоцентар поврзан со природата. Доста значајно е денес градоначалниците преку презентацијата од страна на претставниците да добијат точна претстава за каков грант се работи и кои услови треба да ги исполнат за да ги добијат средствата. Тоа е едната работа доста значајна за наш како центар и како регион. Вториот грант е некаде околу 1.300.000 швајцарски франци. Тоа е веќе втор грант од проектот за управување со речниот слив на река Брегалница. На седницата на Источно-планскиот регион имаше и гости од Словенија, претставници од фирмата Калиопа, со кој што регионот соработува. Ова е трета година во имплементацијата на проектот за воспоставување на единствен географски информационен систем во општините од Источниот плански регион, значи трета година го имплементираме проектот. До крајот тамо некаде на оваа година би требало да заврши и произлезе еден нов предлог од страна на некои од градоначалниците и од центарот да овој проект продолжи во втора фаза, повторно да користиме грант од Влада на Република Словенија за воведување на подземниот катастар во системот на ГИС, значи водовод, канализација, гасификација. На средбата пред градоначалниците од регионот беа презентирани проектите кои ги работи Центарот за развој на Источнопланскиот регион, односно фазите до кои тие се стигнати. Исто така се разгледуваше и предлог одлуката за организација на администрацијата во Центарот за развој на регионот.